Почитувани, владата покажа сериозна подготвеност во справување со економските последици предизвикани од коронавирусот. Во тек е реализацијата на третиот пакет економски мерки, кои имаат за цел зајакнување на јавната и приватната потрошувачка и заживување на нашата економија. Концептот „Парите кај граѓаните“ дополнително се проширува. За прв пат државата дава пари директно кај граѓаните, со цел да ја зголеми куповната моќ и да ја стимулира приватната потрошувачка. На овој начин, поддршката стигнува до сите оние на кои им е потребна. Невработените лица и примателите на социјална помош добиваат финансиска помош од 9000 денари. Вработените со примања до 15.000 денари месечно и младите од 16 до 29 години добиваат финансиска помош од 3000 денари. Ако спаѓате во некој од наведените категории, ве охрабрувам да ја посетите веб страницата kupuvamdomashno.gov.mk, за да се информирате за дали ви следува картичка, нејзиниот паричен износ и постапката на издавање. Граѓаните не треба да аплицираат за домашната платежна картичка и за истата нема да имаат никакви трошоци. Овие средства можете да ги искористите во угостителските објекти, продавници за храна и пијалаци, маркети и зелени пазари, аптеки, бутици и онлајн продавници. Со ова вие директно и помагате на економијата. Им помагате на вашите сограѓани кои работат и вработуваат други лица. Ова е само една од низите мерки за градење нова развојна македонска економија и стимулирање на заштита, промоција и раст на домашната економска понуда. Со брза и ефикасна трансформација, побрзо и полесно ќе се справиме со последиците и повторно ќе се вратиме на очекуваните стапки на раст на економијата.